Македонија во текот на 17-тиот век била посетувана од бројни патописци. Меѓу сите нив знаени и незнаени минувачи со авантуристички дух, но и такви со дипломатски задачи кои доаѓале во Македонија како од западот, така и од истокот. Најпознат е османлиецот Евлија Челебија. Евлија Челебија се родил во 1611 година во тогашната османлиска престолнина Истанбул, во угледно семејство. Во тоа време Османлиската империја се проширила на 3 континенти. Незините граници во Европа на север се простирале од денешна Романија до Виена, при што Македонија се наоѓала длабоко во османлиските европски територии. Блиските роднини на Евлија Челебија биле многу ценети благородници во таа држава. Имале високи титули, добивале престижни функции и биле во позиција да му дадат поддршка на Евлија, кој бил наречен Челебија и Ефендија, што значи Господи. Немирниот дух на Евлија Челебија го водел на патување кое траело колку еден живот. Во служба на османлиски регионални управници, тој најчесто на магаре, маска или конј, а неретко пеш, понекогаш и со камила, го прокрстарил целото Османлиско царство. Од Багдад на исток, Египет и Абисинија на југ, до Будим и Пешта на север, па дури и во денешна Австрија, можеби и потаму. Македонија била една од значајните, но и омилени дестинации на Евлија Челебија. Тој во Македонија престојувал во неколку наврати во периодот од 1660 до 1668 година. Иако неговите задачи му наложувале извршување на разни задолженија, сепак, како што самиот ја запише, секој пат кога престојувал во Македонија, жедно ги впивал и се насладувал со нејзините убавини. Авторот на Сејхатнаме Евлија Челебија, кој што повеќе пати ќе престојува во Република Македонија, во Македонија, и ќе пишува за скоро сите краишта во Македонија, ќе пишува за многу работи, меѓу кои за социјалниот живот, за кулинарството во Македонија, за носиите на луѓето од разни вери, нации во Македонија, за адетите, за обичаите и за фолклорните елементи на сите луѓе и на сите вери и нации во Македонија. Така што Сејатнаме, односно патописецот на Евлија Челебија, представува еден драгоцен извор за севкупниот фолклор на Македонија и за сите народи кои што тогаш живееле во Македонија. Сите места кои ги видел и случаи кои ги доживеал ги срочил во 10 тома во дело на кое му дал едноставен наслов Сејхатнаме, односно патопис. Македонија била една од значајните, но и омилени дестинации на Челебија. Во периодот 1660 до 1668 година тој тука престојувал во повеќе наврати. Поточно, онолку колку што му наложувале должностите. Секогаш кога доаѓал во Македонија, иако му предстоеле различни задачи за извршување, жедно ги впивал нејзините убавини, насладувајќи се со нив при својот престој. Тој не го штедел своето перо за да го искаже во суперлатив сето тоа и во детали да ги опише македонските пејзажи кои очите му ги пиеле, големината на градовите и силината на нивните бедеми, бројните напредни села, како и достоинството и честноста на народот во Македонија. Податоците кои Евлија Челебија ги запишувал се базираат на негови лични видувања и впечатоци, а честопати и легендарни конструкции како и на непосредните кажувања од страна на македонското население, со кое тој се среќавал. Првиот подетален опис на Ефенди Евлија Челебија на делови од македонската земја се случил во 1660 година при неговото патување од Босна за Бугарија. Тогаш бил придружник на својот вујко Мелек Ахмед Паша, кој добил нова висока позиција – Румелиски Беглер Бег, што значи прв човек на османлиските балкански владенија со седиште во Софија. Во таа пригода Челебија во Македонија ги посетил Скопје, Куманово и Крива Паланка, за што оставил запис во 5-тиот том од неговото Сејхатнаме. Патеписот на Евлија Челебија во однос на поголемите македонски градови, како што е, например, Скопје
или Битола, остава едно чувство, еден впечаток дека Скопје во тоа време бил еден од најголемите балкански градови. Најмногу се задржал на описот на Скопје. Бил восхитен од градот, неговите жители и околината. Најпрво се осврнал на османлиското заземање на Скопје, за кое забележал дека се случило во времето на султанот Бајазид Јилдерим. Самото освојување на градот, наместо на паша Јигитбег, му го припишал на Гази Евреносбег, на кого впрочем му ги припишал освојувањата на најголемиот број градови во Македонија. Патописецот бил запознаен и со други делови од историјата, запишувајќи дека од Скопје биле извршени многубројни освојувања по околните земји. Тоа придонело овој шеќер, што на османлиски значи голем град, можне брзо да прерасне во стратешки важен центар во европските делови на империјата, а од времето на султанот Сулејман Величенствениот и центар на истоимен санџак. Во околината на градот се наоѓале пространи лозови насади, како и познатите сливи бардаклии. Скопје во очите на Челебија личело на мощне плодната јужно-каспијска област, по која било наречено Мезендеран Рум, односно Европски Мезендеран. Ваквите споредби на македонските градови со други места се чести во патописот на Ефенди Евлија. Бидејќи кога ја посетил Македонија, тој веќе 20 години одел по патиштата во Анадолија, азијскиот дел на империјата. За Скопје запишал дека е прекрасна населба распослана на двете страни на реката Вардар и Подкалето, во која имало 10.060 прекрасни куќи. Прочуена била градската чаршија, во која имало 2150 дуќани со видни специјализирани занаетчиски улици, кои Челебија вака ги опишува. Од сите најубави се чаршијата Безаза, за памучни ткаенини, чаршијата Газаза, за свилени ткаенини, чадорџии, папуџии, бојаџии и ткајаџии. Секој дуќан го красат зумбули, синолички, рози, зимски рози, босилек, јорговани и кринови во вазни и саксии. За време на летните жеги, сиот скопски пазар прилега на багдадските ладилници, затоа што сите негови чаршии се со надкриени капаци и сводови, како во Сараево и Алепо, во Сирија. Неговата споредба, например, на описот на скопската чаршија со познатата баш чаршија во Сараево, носи заклучок дека скопската чаршија била 2 пати поголема од баш чаршија во Сараево. Во Скопје тој спомнува околу 2150 дуќани, додека во баш чаршија, например, спомнува само 1000 дуќани. Скопската чаршија тоа е споредува, например, со чаршиите во Багдад и во Алеп. И навистина тоа било така, ако се погледнат во пописните дефтери од 16 век, например, ќе се види дека во таа чаршија навистина имало толку голем број дуќани, затоа што постои голем број на луѓе кои се занимавале со занаетчиство според тие дефтери од 16 век. Освен чаршијата, Челебија бил восхитен и од Безистенот, кој бил како силна тврдина со железни порти. А впечаток му оставиле и чистите скопски улици, калдрмисани со бела калдрма. Жителите на градот биле надалеку познати по изработка на везени шарени перници и завеси од басма, какви што немало дури ни во Персија. Од пијалаците на светски глас биле медовината со миродии, малиновиот сок и благото вино, ширата. Скопјаните биле мајстори на уживањето, а љубовта и севдахот се главната движечка сила на нивните влюбени срца, запишал Челебија. За камениот мост вели дека го изградил Мехмед Освојувачот, но запишал и дека од 14 сводови на мостот 4 биле урнати, па повторно направени во 987 хиџранска година, односно 1579 година. Не останала незабележана маркантната Саат кула која се наоѓала пред горниот град.
А крепоста била силна петоаголна тврдина со двократни високи бедеми, чувана од 300 војници на чело со Диздар, командант на тврдината. Скопје представувало силен муслимански образовен центар со прочуени медреси, средни училишта и 70 мектеби, основни училишта, а бил и собирно место на бројни поети и дервиши, припадници на исламски верски секти. Во градот имало 45 активни џамии и 20 текиња, дервишки верски објекти, но и повеќе функционални христијански цркви. Од џамиите најпознати биле Царевата Хунќар џамија под Саат Кулата, подигната од султанот Мурат II во 1436-37 година. Потоа џамијата на Јахја Паша во Долниот град, подигната од истоимениот голем везир во 1503-4 година, како и Аладжа шарена џамија подигната од Исхак бег и џамијата на неговиот син Иса бег, обајцата управници на Скопското краиште, погранична област на првата половина на 15 век. По Скопје, Евлија Челебија се упатил кон Куманово. Оваа касаба, што на османлиски значи помал град, броела 600 куќи. Потоа патот го продолжи кон касабата Кратово, која била посебна управна единица во рамките на Скопскиот санџак. Во Кратово, кое било просперитетно заради рудниците со бакар и сребро, имало 800 куќи и дури 20 џамии, како и 350 дуќани. А постоела и Тарапана, ковачница за монети која била активна до времето на султанот Мурат IV. Патеписецот бил воодушевен од тамошниот голем амам, јавна бања, чија убавина ја изедначил со оние во Истанбул, Дамаск и Каиро, а била дело на познатиот Неимар, Синан, градителот на бројни џамии, мостови, дворци, водоводи и библиотеки ширум османлиската држава. Продолжувајќи по патот кон Софија, патеписецот дошол во паланката Крива река, денес Крива Паланка. За неа запишал дека ја изградил големиот везир Бајрам Паша во 1634-35 година и по него е наречена Бајрам Пашина Паланка. Нејзината цврста тврдина била засилена со 20 топови, а во подградието имало 800 куќи со само една џамија. Населението работело во блиските железни рудници и се занимавало со изработка на железни предмети. Сепак, Ефенди Евлија забележал дека дел од рудниците запустеле поради опасноста од бројните ајдуци заседнати во околината. Веќе следната година Челебија добил задача од својот вујко Мелек Ахмет Паша да го собере војниот данок Захире Беха од Македонија заради предстојниот османлиски воен поход во Ерделј, Трансилванија. При тоа тој престојувал во Велес, Прилеп и Битола, опишани во 5-тиот том, а во пролетта 1662 година и во Овчеполе, Штип и Кочани, за што оставил запис во 6-тиот том од патописот. Доаѓајќи од Бајрам Пашина Паланка, Ефенди Евлија одседнал во касабата Велес, која османлиите ја нарекле Ќопрулу, според цврстиот мост на реката Вардар. Потоа заминал за Прилеп, за чија тврдина вели дека е тешко достапна и цврста крепост, која се наоѓа на еден топовски истрел од далеченост од градот. Градот броел 1000 куќи и 200 дуќани, а населението главно се занимавало со изработка на играчки и ножеви. Од Прилеп патописецот се упатил кон големиот шеќер Битола, на османлиски наречен манастир, заради тоа што овде велат во времето на Александар Велики бил еден голем храм и заради тоа самото место е наречено манастир, посочува Челебија. Патописот на Евлија Челебија изобилува со податоци кои сведочат за живата традиција на поврзување на населението во Македонија со славното античко минато. Дури и директни податоци и легенди за основањето на некои македонски градови како Битола, Струмица, Женско, Кавала, Солун
од рацете на кралот Филип II и Александар III. Во Сејахатнамето Ефенди Евлија за Битола манастир запишал дека представувал хас, апанажа на султанките, а броел околу 3000 куќи, но немало диздар, градски заповедник. Челебија појаснува дека при заземањето на Битола, населението давало силен отпор, па султанот Мурат I ја разурнал тврдината до темел. Битолската чаршија била мощно развиена, со 900 дуќани и 40 кафеани, а безистенот импозантен, со железни капи и куполи, не баре некаква тврдина, запишал Челебија. Исто така, описот на Битола, например, во неговиот патепис, покажува дека веќе станува збор за град кој постепено почнува да расте. Битола подоцна станува модерен, би рекол, град во 19 век. Меѓутоа, веќе во пописот на Евлија Челебија може да се насети тој раст на Битола и се поголемата бројност на занаетчи и население во него. Во градот највидни џамии биле Исак Ефендиевата, кај големиот мост, Мехмед Ефендиевата, изградена во 1565-66 година, Газиајдар Пашината, Хаджи Беговата во Чекреџиската улица и Чаушевата џамија покрај Безистенот. Од производите на глас бил битолскиот лен, кој бил попрочуен дури и од египетскиот. За битолското население забележал дека било склоно кон безгрижен и лагоден живот. Се состануваат по кафеани и други изворишта на трач и нечистотија. Потонати се во пороци, клевети и хазардни игри. Сите жители се со слободни манири, пријатни и многу симпатични. Додека престојувал во градот, на угледниот патописец му се случила една непријатност од која бил вџашен. Сред бел ден, во градот влегол ајдутинот Бајо со 500 ѓавури, погрдно име за христијаните, и без страв го оплјачкал Безистенот. Челебија во патописот ги прекорува градските власти дека заради страшливост никој не се осмелил, макар со зборови, да се спротивстави на оваа плячка. При повторниот престој во Македонија, Челебија најпрво го посетил Штип, кој броел 2240 богати куќи, покриени со плочи од камен, така што изгледаат како прекрасни дворци. Жителите биле весели и здрави, а нивните убавици биле прочуени во целиот свет. Во околината се наоѓале бројни јуручки населби, најгусто распоредени во овчеполе, а водата од реката Брегалница му се видела пријатна и мощна питка. Градската чаршија ја краселе 450 дуќани. Имало и Безистен, Анови, Амами, Имарет, јавна бесплатна кујна и еден импозантен карван сарај. Штипските ножари биле прочуени кај сите ловџии во царството, а нивните опковани и гравирани чакиџиња и ножеви се праќале како подарок во сите земји. Сакајќи да ја глорифицира моќта на османлиите, патеписецот дава една легенда за заземањето на градот која е историска невистина. Имено, Челебија вели дека и покрај воредната храброст, војниците не успевале да ја заземат тврдината во текот на цела година, се додека шатките кои впливале од подтврдина во Брегалница, всушност не им го откриле тајниот премин. Но понатаму во Сејахатнамето пишува дека лично ја видел Штипската тврдина која се уште постоела. Но поради тоа што се наоѓа во внатрешноста на царството, тврдината не била одржувана, па овде-онде на некои места е разурната, а во неа зимно време престојуваат овци и кози, вели Ефенди Евлија. Тоа противречи на шеријатскиот закон, исламско верско право на кој се придржувале осмалиите. Ако тврдината дадела отпор, по заземањето задолжително била разурнувана, како што пред тоа има запишано Челебија за Битола, но и потаму со други македонски градски тврдини. Евлија Челебија, иако бил искрен муслиман и голем верник, во својот патепис не го крил фактот дека дел од џамиите во балканските предели на царството всушност биле преправени христијански цркви. Така, за Штип запишал дека најпознатата џамија Фетхија, која се наоѓа под тврдината, всушност била црква која по освојувањето била претворена во џамија.
Од останатите активни џамии, најпознати биле Орта, средна џамија, Хусампашина џамија, џамијата на Долно Теќе која била собиралиште на дервишите, Али Ефендината, Ахмед Пашината, Шехрех Коздија и џамијата Кади Нане. Доаѓајќи во касабата Кочани, Челебија со жалење посочил дека иако била хаса панажа на Ќустендилскиот Санџакбег, таму од вкупно 600 куќи, само 10 биле муслимански и имало само една џамија. Кочанскиот Субаша, воен началник, дури бил во договор со околните ајдути, а рајата под чинетото христијанско население била сосема отворена за ајдутите, запишал патеписецот. Кочанската околија воопшто не била безбедна за движење на муслиманите, така што Челебија за да го продолжи патот добил придружба од 20 војници вооружени со пушки. Во друга пригода, Евлија Челебија повторно престојувал во Македонија. Го посетил Охридско-Преспанскиот регион и бил обземен со убавината на Охридското езеро, за кое во повеќе наврати запишал дека представува еликсир на животот. Од бројната разновидна риба во езерото, најголем впечаток му оставила јагулата, со чие консумирање се добивала телесна сила, се закрепнувало, а се користело и за главоболка. Со приходите од езерото управувал царски повереник Еминага, со седиште во Струга. Според Челебиевата легенда, градот Струга го основал Уструга, везир на кралот Охрин. За Охрид пак запишал дека е основан од византискиот цар Реджиин, со помош на својот мудрец Охру. Познатиот османлиски патеписец Евлија Челебија, при своите патувања низ Османлиската империја, голем дел од своето внимание посветува на Охридскиот Санџак. При тие описи, тој известува дека во Охрид имало 17 мала и 12 места за рекреација во околината на градот. При рекреирањето охриѓани најчесто рибареле и ловеле патки и гуски. Постојат контроверзи во смисла дали Евлија Челебија навистина ги посетил сите места за кои тој пишува. Тој, например, пишува дека е посетил дури и Холандија, дека бил во Холандија, дека бил во Германија, меѓутоа тоа останува со известна доза на резерва да се прифати, бидејќи не постојат сигурни и релевантни податоци дека тој навистина бил таму. Во однос на Македонија, речи си е сигурно дека Евлија Челебија, она што го запишал во својот патепис, и навистина го видел и ги посетил местата кои се споменати во неговиот патепис. Тоа се потврдува со сите со извори од друга провиниенција. Например, кога бил во Охрид, Евлија Челебија зборува дека бил на гости кај семејството Охризаде, кое во тоа време било најпознатото охридско семејство, дека престојувал неколку дена во нивната куќа, дека ја шетал околината на Охрид со тие луѓе. И тоа е сигурно вистина затоа што Охризаде семејството е познато дека е најславното и најпознато охридско семејство кое е етаблирано во Охрид уште со самото освојување на османлиите, на Охрид од страна на османлиите. Струга била мала касаба, со 300 куќи, чии жители биле рибари кои целиот улов го давале на султановиот Еминага, бидејќи Охридскиот Санџакбег немал власт во Струга и врз езерото. Рибарите ја фаќаат рибата и ја продаваат само со негова дозвола. Секоја вечер рајата се натоварува во 10 до 15 чамци, се запалуваат светилките на чамците, се извлекува мрежата и се лови риба. Уловената риба му се предава на Еминот, чамец по чамец. Тој им ја продава на трговците кои доаѓаат од цела Румелија, европскиот дел на царството. Во Струга се одржувал голем годишен панаѓур кој траел 10 дена и толку ноќи, а јавните објекти биле завештание на угледниот благородник Охрузаде. Од Струга водел простран калдрмисен пат, по кој со 8000 чекори за 3 часа се стигнувало во Охрид. Среќниот град, Охрид, како што запишал Челебија, е седиште на истоимениот Санџак и по јанина е најубавиот и најнаселен Санџак во цела Румелија.
Бедемите на цитаделата биле високи и цврсти, а во неа имало 160 прекрасни и богати христијански куќи, покриени со уметнички изработени керамиди. Имало и 6 активни христијански манастири, сите одлично уредени и населени со 40 до 50 луѓери. Патеписецот вели дека старешини на христијаните биле нивните протоереи. Во тврдината се наоѓале и 2 џамии, Аја Софија и Царевата џамија. Според Челебија, изградена од Охрузаде, но наречена по султанот Бајазид II. За Аја Софија, која е крај езерото под пашиниот Јахши прекрасен сарај, Челебија го запишал следново. Ја изградил кралот Охру. Храмот беше во христијанско време. Не дај Боже, нивен Ерусалим. Сега, фала му на Бога, тоа е муслимански храм. Но христијаните понекогаш им даваат на вратарите по некое акче за да влезат во џамијата, па на брзина да му се помолат на Господ по христијански обред. Долниот град, за кој Челебија вели дека е рајска населба, му се видел голем колку Одрин и Бурса, старите османлиски престолнини. Имало 10 до 15.000 куќи и 150 дуќани. Најубав објект бил сарајот на Охрузаде, кој прилегал на тврдина, а негови завештанија биле и останатите јавни градби во долниот град. Тука најубави џамии биле Хаджи Касимовата, џамијата Текија на султанот Сулейман хан и Ајдар Пашината џамија. Забележителен бил карван-сарајот кој се наоѓал на малиот Ќучук пазар, под дебелата сенка на големиот чинар. Постоела ковачница за пари, која била активна до времето на султанот Мурад IV. Од овој крај познати биле јаболките, кои во кутии се носеле во сите земји, а надалеку прочуени биле и разновидните компоти и вечерните гозби. Тука има многу убави мажи и жени, момчиња и девојки, а многумина тука ги имаат оставено своите срца, запишал Ефенди Евлија. Челебија потоа ги посетил Ресен и Преспанското езеро, кое исто како и Охридското било под управа на посебен емин. Касабата Ресен имала 180 куќи во 2 маала, едното муслиманско, другото христијанско. Целото население се занимавало со берење на корења во околината од кои се добивала црвена боја за бојадисување на чојата, а се извезувале дури и во Западна Европа. При повторната посета на Охридското езеро, патописецот ја посетил касабата Подградец. Во неа имало 600 куќи, распоредени главно на самиот езерски брег, а она кое што го изненадило Челебија е дека тамошните жени и покрај забраната секоја вечер ловеле риби од прозорците на своите куќи и така постојано имале свежа риба на трпезите. Во друга пригода, патот го водел Ефенди Евлија во Централна и Источна Македонија. Ја посетил касабата Радовиш, која имала 400 куќи, 150 мали дуќани и 2 кафеани. За касабата Тиквеш, Кавадарци, запишал дека имала 300 куќи и 70 дуќани. Тамошните жители имале малку деца, а секоја година на панаѓурот во Доѓани го продавале своето надалеку прочуено бело сукно. На друго место во Сејахатнамето, Челебија ќе запише дека Долјанскиот панаѓур, кој се наоѓа во Струмичката Каза, Судска област, во текот на 40 денови и толку ноќи, наликува на вистинска населба со 1000 продавници за најразлична стока, вклучително и робови и уште повеќе шатори кои наликувале на воениот логор на Александар Велики. Прекрасната касаба Валандово пак имала 150 скромни куќи и 50 мали дуќани. Но Челебија бил пленет од убавините на тамошните девојки, чии црни плетенки биле украсени со дукати, грошеви, дубровнички динари, а на герданите кои лежеле на нивните разголени гради имало разновидни амајлии. Валандовчани имале лозија и градини, а произведувале и сукно кое го продавале во Дољани.
Муслимани имало малку, а сите христијани биле управувани од протопрезвитер, селски старешина, кој според Челебија потекнува од родот на попот Вландова, кој прв го основал градот. Тука постои голем манастир, надалеку прочуен, од чија архитектонска убавина и фрески и самиот Челебија бил вчудовиден и восхитен. Потоа ја посетил Струмица, за која вели: прв основач на овој шеќер и струмџа, Струмица, бил мудрецот по име Ајантаџа, учител на Александар Велики. Тврдината е стара градба уште од времето на Александар Велики. Струмичката тврдина Челебија ја нашол руинирана, а во нејзината внатрешност имало само мартолози, раја со специјални воени задолженија. А во зимски денови тука живееле овчари христијани со своите овци и кози. Долниот град бил многу богат и добро населен, со 2040 убави куќи и чаршија со 500 дуќани. Во градот имало повеќе муслимански храмови, но и неколку активни цркви и манастири со калуѓери. Жителите произведувале бело сукно, кое го продавале на сајмот во Доѓани, а одгледувале и пченица и јачмен. При посетата на Петрич и Мелник, Евлија Челебија запишал дека тие се мали градчиња со скромни куќи. Посебно потенцира дека во околните Петрички планини имало многу ајдути и арами и неверници. А тој лично во една прилика бил придружба при акција за нивно фаќање и запленување на нивни тапани и знамиња. Следниот повеќемесечен престој во Македонија, Ефенди Евлија со радост го извел во Јужна Македонија, посетувајќи ги градовите кои се наоѓале на просторот од реката Места на исток до реката Бистрица на запад, сите опишани во 8-миот том на Сејахатнамето. Описот го почнува со градот Орфано, кој реката Орфан, Струма, го пресекува и се влева во Белото море. Следната станица му била во плодородниот град Голем Бешик на истоименото езеро, кое пак изобилувало со еден вид јагула, наречена змиорка. Ги посетил блиските минерални води за кои дознал дека лекувале од харемски, женски и француски венерични болести. Потоа минал низ градот Сидерокапса, кој Челебија го доживеал како пријатен и уреден град, а во околните планини се наоѓале богати рудници на сребро и железо. Во градот порано имало ковачница за монети, но во времето на патеписецот останала да работи само леарницата за сребро. Потоа Евлија Челебија се упатил кон Ајнарос, Светагора, за која запишал: тука има многу илјади попови, владици, свештеници, монаси. Такви искусни попови, какви што се овдешните, не постојат во другите земји, ниту во Рим, ниту во Германија, Виена или Прага. Во таа нахија, Ајнарос, сега постои една црква за секој поединечен ден, така што има 366 цркви и манастири. Така велат, а јас не сум ги бројал. Следна посета Ефенди Евлија направил во градот Лангаза на брегот на истоименото езеро. Дознал дека околните жители честопати биле вознемирувани од арамиите ајдути, па со предпазливост ги посетил блиските лековити минерални извори. За името на неговата следна дестинација, градот Аврет Хисар, женско, Гинеко Кастро, вели дека е добиено затоа што градот го изградила жена. А на друго место запишал дека го изградиле синовите на Филикос, Филип II. Во градот кој броел 1500 куќи, се насладувал на прочуениот тамошен тутун, крупен колку ушите на јагне, иако самиот бил непушач. Имало дури 740 дуќани, еден безистен и карвансарај, а сите скапи стоки тука се продавале поевтино. Тука се наоѓала и гробницата на познатиот освојувач Евреносбег. Тамошните мажи му се виделе високи, стројни и зборлести како жени. Набргу Челебија го посетил Дојран, чие име го извел од дојмак, обилна понуда на храна,
која жителите им ја понудиле на војските на Евреносбег кога дошле да го освојуваат градот. За Кавала Челебија вели дека била основана од Филикос, Филип II, кој му ја дал на управа на синот Кавалос, брат на Александар Велики. За Александар Велики пак запишал дека откако станал највидниот светски владетел и основал 700 градови, умрел токму во Кавала, но неговиот гроб е на непозната локација. Кавала била хас на Капудан пашата, адмирал на флотата. Нејзината грамадна крепост, составена од 3 тврдини, ја бранеле 300 војници на чело со Диздарот, засилени со 500 топови. Заливот под тврдината можел да прими 1000 галии. Во градот имало чаршија, безистен и други јавни објекти, а од верските имало џамии и активни цркви. Градот Драба бил летна резиденција на Филип и Александар Македонски. Во градот имало 800 густо наредени куќи, како и 300 дуќани, а центарот на чаршијата го красел градски часовник. Жителите биле трговци, како и познати произведувачи на памук, лен и изработувачи на ткенини за шатори. На патот кон Сер, Челебија минал низ Зихна, која имала само 200 куќи и 50 дуќани. Бидејќи горниот град и тврдината давале отпор, па по освојувањето биле урнати, Зихна била султански хас, а населението се занимавало со изработка на глинени стомни, чини, пехари и грниња. Градот Сер бил мощне голем, но поради отпорот при освојувањето, горната крепост била разурната. Бидејќи во околината имало сребрени рудници, во градот претходно се ковале акчиња, сребрени монети. Во долната тврдина имало исклучиво невернички, христијански и еврејски маала и активни цркви, а во Варошот под оваа тврдина муслимански маала и џамии, од кои Челебија ги издвојува најстарата Ески, како и Ахмед Пашината, која по својата убавина можела да се мери со скопската Јахја Пашина џамија. Во градот кој, како што вели Челебија, е прочуен по 1000 нешта, имало вкупно 4000 пријатни куќи, 2000 дуќани, безистен, а насекаде имало изобилие со питка вода од бројни чешми и извори, како и мноштво приватни бањи по куќите. На патот кон Солун, Ефенди Евлија кратко престојувал во Демирхисар, надалеку познат по тамошните калинки. Патеписецот Челебија бил восхитен од најголемиот македонски град Солун, кој бил седиште на Санџак бегот и располагал со 40.000 војници. За него запишал дека е изграден од Филикос, Филип II, пошто управата му ја доверил на постариот син Селаник. Пред османлиското освојување од војските на Евреносбег, со градот наводно цели 140 години владееле евреи. Солунската тврдина е многу стара, силна крепост. Мощна славна сред народот и има 4 диздари, градски управници. Тврдината е со триаголен облик со вкупно 8 порти. Од две страни се наоѓа на копно, а од третата се наоѓа заливот од Белото море, кој може да прими дури до 10.000 кораби од разни страни на светот, бележи Челебија. Во градот имало вкупно 4400 дуќани и безистен од камен со железни порти кој личел на тврдина. Солун го краселе 300 големи улици распоредени уште од старо време како шаховска табла. Многу од нив биле определени за пазар на секој одделен занаетчиски еснав, но од сите најжива била така наречената египетска чаршија со 500 дуќани, која се наоѓала пред пристанишната порта. Жителите на градот биле со различно етничко потекло, а од повеќе од 500.000 луѓе, околу 100.000 биле евреи. Самиот град Солун бил центар на ретко плодородна и многу барана земја за обработка.
Од неа се добивале разни видови зеленчуци лете и зиме, стотици прочуени сорти овошје, изобилие од зрнести производи во огромни количества, не баре како полињата на Хауран во Сирија, запишал Челебија. Од јавните градби, патописецот посебно се осврнал на џамиите, од кои активни биле 32, но најубавите всушност биле некогашни цркви. Пред сите други, Аја Софија, над чија врата стои хронограм, одземено од неверниците. Султан Хуртат џамијата, за која запишал дека била изградена од Елена, мајката на великиот Константин, а над вратата било запишано: Манастиров стана молитвен дом за луѓето на исламот. Џамијата на Џеври Касым Паша, во чија внатрешност бил погребан Касым, односно Свети Димитрија, по кого го добила името, а над вратата стои хорограм. Султанот Бајазид одново го оживеа за правоверните. Во Солун имало активни 12 христијански манастири и 20 еврејски синагоги. Евлија Челебија оставил записи за бројните солунски медреси, тетиња, анови, карвансараи, амами, имами, градски чешми, бројните приватни бањи и кладенци, а впечаток му оставила и работилницата за барут со 300 работници. Но она од кој навистина бил изненаден биле солунските меани и другите места за разонода кои биле сместени во посебен реон. Во меаните отворени од рани зори и полни со клиенти христијани се точеле различни видови алкохолни пијалоци, но најпрочуено било виното. А секој од гостите, откако ќе испиел по неколку бокали вино, си заминувал без да прави каков било неред. Тоа е неверојатно здрав и воздржан град, запишал Челебија. Во бозаджилниците пак имало разновидни аниматори, свирачи, раскажувачи, пеачи, комедијанти. Ефенди Евлија не пропуштил да ја истакне пријатната блага клима, која според него била пресудна за заносната убавина на солунските девојки и жени, како и за веселиот дух на тамошните мажи, склони кон разни шеги и анегдоти. По Солун, Ефенди Евлија повторно престојувал во Аврет Хисар, Гинеко Кастро, а потоа ги посетил Воден и Караферија, Бер. Запишал дека по освојувањето на нивните тешко достапни тврдини, зидините им биле разурнати. За двата града, Челебија опишал една пракса која ја спроведувале тамошните муслимани. На верскиот празник на црвените јајца Великден, во Бер, со изговор дека градот тогаш бил освоен, секој христијанин кој би бил фатен надвор од својот дом на тој ден, бил насилно претворен во муслиман. Слична практика имало и во Воден. Градот Воден имал 1060 куќи, 300 дуќани, 70 мелници за брашно и стотици мали воденици по куќите. Во секоја куќа тече изобилно изворска вода, не бареја врти воденица. Од шумот на водите што се струполуваат надолу, на човека му пукаат ушите. Со еден збор, овој чудесен град личи на рајските градини на Дамаск. Во градот имало неколку џамии, но и 7 активни цркви манастири со впечатливи монахињи. Тамошните луѓе биле воредно гостолюбиви кон туѓинците. Исто така биле склони кон наслада и патувања, а биле и непоправливи љубовџии. Караферија Бер имал 4000 куќи, 600 дуќани, 1 безистен и 300 разновидни воденици. Додека Воден бил прочуен по изработка на црни и арешки кожуви, Бер бил познат по крпи за вобањи, свилени чаршафи и одгледување калинки. Последен македонски град кој е споменат од Евлија Челебија во неговиот патопис е тврдината во Сефидже, Сербија, за која само наведува дека веќе е имало опишано при неговите претходни престојувања во градот. Тој пишува во позитивистичка смисла. Секогаш сака да го прикаже
османлиската држава да ја прикаже како држава во која има голем просперитет. По некој пат по некој пат често случува тој знае да биде хиперболичен, да ги претерува сите убавини на еден град. Меѓутоа, без разлика на тоа, кога неговиот патепис ќе се спореди со други извори од друга провиниенција кои го потврдуваат тоа што го пишува Евлија Челебија, тогаш може без никаква резерва да се каже дека Евлија Челебија представува еден од најважните османлиски извори и секако еден од најинтересните извори за тој период за историјата на Македонија. Евлија Челебија е сликовит илустратор на своето време. Неговото остро око, преточено во драгоцен патопис, представува многу значаен историски извор за Македонија во 17-тиот век. Информациите кои ги дава при повеќегодишните престои на македонско тло и бројните посети на македонските градови и села содржат легендарни, но и фактички вести. Двата типа податоци се мощно драгоцени. Тие неретко се надополнуваат меѓу себе и на тој начин ја комплетираат сликата за Македонија. Записите на Челебија јасно сведочат за тоа дека македонските предели од секогаш биле мощне убаво и пријатно место за живење. Престојувајќи неретко по неколку пати во повеќе македонски населби, Челебија подробно го опишал секојдневниот живот на нашите предци, вештината на занајачиите, вкусовите и разновидноста на кујната, но исто така и социоекономската состојба, административната, верската, воената и политичката ситуација во Македонија. Ефенди Евлија несомнено уживал на овие простори. Македонија била место каде се поминувале незаборавни денови. Македонските жени и девојки зрачеле со внатрешна, но и забележителна надворешна убавина. Македонските мажи се карактеризирале со стројноста и силината на нивната става. Во земјата живееле кротки, питоми, вредни и работливи луѓе. Сепак, македонскиот народ само навидум изгледал покорно. Шумите и горите во Македонија биле полни со ајдуци, кои представувале сериозна закана и постојан немир за османлиските власти. Ајдуците биле заштитници на народот и ја представувале неговата бунтовност и непокор. Сред населението, речиси насекаде низ Македонија, се уште биле мощне живи античките традиции и сеќавањата на славното минато од времето на Филип и Александар Македонски, што е недвосмислена потврда дека нашите вековни традиции оставале силен впечаток на сите оние кои од каква било причина престојувале или поминувале низ македонската земја.